Lele, koliko je rano. Už te ptici pejat. Zdravo nas site i dobro dojavte vam moj nov vlog. Koliko vremena go nemam kažan ova čoveče. Zato mi čudno i glupo koga po emisiji ili negdje kje se pročitam ko vloger, namjesto youtuber. I ko ne snimam vlogovi. Snimam mnogo često, posljednjot mi beše mislom vo januari. Ova je premnogo svetlo, а наочарите си ги заборавив кај Боби. Боби врати ми ги наочарите. Денешна дестинација Струмица. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bomba! Happy birthday to you! Честит рожден ден! Как это? Ай, гуд! Ви гуд! Кажи ми го твоят най-добър животен совет. Животът дойде за сите! Бобан, здраво. Здраво, я замисля да не спия. Кой е твоят най-добър животен совет за мен? Да спия, да шо беш поити. Сабан ще тесно и странно гледате една жена, шо си луди. А са ваша предна страна га гледате ова идиот која прича на некои си доста взмолежда. Иван, не заворајте. Јас денес имам прашање. 9 секунди ги ми преш, ајде. Не, не. Кажи ми го твоят най-добър животен совет. Най-добър животен совет? Дали беше тежко да стигнеш до 100 субскрайбери? Дали помисли во еден момент да се откажеш? Да ти кажам, имав такви сомнежи и бев као, шо правам ја тука? Ова е Винкут, не знаеш шо прави. Дали, Кике, имаш проблем кога ќе се появиш по улица? Да, моите 100 субскрайбери цело време се позади мене. И јас пробувам да се дружам. Како се справуваш со оваа популярност? Дали ти смета, дали... Ми годи, ми годи. Ме тагнуваат на многу слики на Инстаграм и мене тоа ми годи. Одам кон тоа, Road to 1K, чекам комјунити таб за да пишам. Ке ставам во дескрипција линкот, ке ја субскрајбер. Ве молам, дечки ми треба, за наградна игра ми е на пола. Струмица, се префрламе на Радовиш влог и сега сме во Радовиш и одиме на митот. Је! Не снимаш? Ја не снимам, пишам и си... А додека не ви викнеме, не издегуваме. Колку луѓе! Сранје! Сранје се! Сранје сте! Сранје сте сите во душа, во смрзите! Само што ми познатио, само кад ми опет сазнао.
tak na njega sada imaš sve. Здраво, Стефан од Дината тука, ќе правам voice-over на снимките што ги имам. Ова иначе денот после Струмица одма, се упативме да одиме во Грција на Скурос кампот за да разгледаме чисто како е. Како што гледате тука има терен за баскет, тука има атлетика и ги снимав сите работи, само немам звук, така да решив да зборам над нив и да ви објаснувам што гледат во ствари. Ние бевме онака чисто да видиме што како се дешава, да се спремиме и да ви покажеме вас, тука има кросфит, таму имаше бич волейбол, односно одбојка на плажа, тука имате и за точаци арена и за форест арена, каде што имате многу работи за пентарење и да правите одредени задачи во исто време и кој ќе заврши прв, тука Иван се качува некоја вакво, кај што после ќе треба се спуштите од тени шипки, тука бомба нешто ни прикажува. Место од иначе, да, тука Андреј мислеше дека ова е некој вид на паркур и пробуваш и он да ни покаже нешто. Место да стварно супер, не беше целосно завршено затоа што е април, а место да нолман, не знам да зборам. Тука Андреј многу сака да ми го изговара името и деве како демонстрира како се прават овие работи само без камера во рака. Место да не беше завршено затоа што нормално е април, се спрема за од јуни до август, иначе летниот камп ако некој не е упа, така што ние и ти берете ќе бидеме таму и ке што и вие може да дојдете да се пријавите. Ако се уште не сте пријавени, побрзете затоа што местата сте ограничени и веќе многу луѓе се пријавени. Ова е место да каде што ќе има и забави, и журки, мислам дека потови голем летниковец. Ова е амфитеатар, мислам ги има повеќе, тука ќе се случуваат оние главните дешавки и настани каде што ќе биде како некој си вид на шоу, кој ќе има секој ден, значи ненормална забава, секој ден исполнен, тука има фудбалски терени, едва чекам да играм фудбал сите вас, нормално многу базени низ целиот камп. Тука се мислам тие што ми нарекуваат како селца, каде што ствари ние ќе спиеме, овие се собите. Не се нормално се уште спремни за тоа што е април, ама ева како изгледат има кревети, да, тука се снимам со Ајби и со Андреј, има кревети на спрат, тука нешто ги дзиркав од ВЦ-то од надвор и се зафркавав дека вака јас ке им демнеам секој ден на ВЦ. Ова е тоа за медикал, за не дај Боже ако нешто ви се случи, не дај Боже никој да не затреба. Тука има мини голф, што едва чекам да играм мини голф. Тоа е за пентарење. Ова има зиплен, луѓе. На повие се качувате нормално со цела опрема, со јажиња, да бидете безбедни, не како Андреј, туку стварно безбедни. И кој ќе се качите горе, можете со зиплен да се симнете, тоа ми е мене многу јако. Тука нешто ги снимав овие поракиве што беа на зидовите, многу ми беа интересни, ако сакате да стопирате го видео за ги прочитате. А иначе ова е тука нешто за пикадо, мислам дека ќе што фрлате такви. А стеленото, еве го ова, тука е за пукање, има и пукање, еве ги гледате овие лименкиве што се веќе испукани, овие пилињава што треба да ги пукате. И тука мислам дека нешто за муниција или јеси, многу не знам што беа тоа. Понатака, да, тоа е големата, големиот делка што ќе има многу пинг-понг и ќе има зумба. Овој делка што Иван се шета тука позади е за арт, да се скажете уметнички, ќе имате да боите и да цртате што ви душа сака. Јас се да ве чекам затоа што мислам дека на сите овие места не знам кај попрво ќе отидам затоа што е огромен кампот. Ова е вториот амфитеатар што е, мислам дека е поголем од претходниот. Тука лево се учат јазици, можете да учите странски јазици тука додека сте на време на кампот, а горе се качуваме во менза така што сите заедно ќе јадеме. И после тоа се упативме на плажата која исто така не е средена затоа што е април, ама ете ние се да се втоснаме први уште сега и еве вајби тука. Мене многу ми фалеше море затоа што од лани не... Ајде деца на капење! Да, тука отидам вие да се бањат. Јас ви чекам да го видам пак морето затоа што ме не е видел претходното лето и сега... Не можам, тука не ми се чека сега до јуни затоа што... Кога го видам сега морето, не ми се пракеше тука. Ке востам сега малце да ги погледам на вие. Како се канија да влезат во вода. На 3-2-1 сите бајде! Да, на 3-2-1 требаше да рипа. Не беше иначе многу лан на вората, зашто се пак имаше 20 плюс степени, ама пак април е. И тоа е тоа.
Фален много што гледав тоа видео, сите информации за Кузон ги имате доле во дескрипција и се надам дека ќе се дружиме во лето, а ние се гледаме во следното видео. Чао!